Ти ако немаш добра основа, кожа, пакетот кој ни го држи на целото лице, не можеме да стигнеме до некој убав резултат. Така немаш здрава кожа, како би изгледал убаво со убави јаболчници слично кога ти немаш здрава кожа. Денес трендот на преполни усти го нема. Јас сум среќен за тоа, да бидам искрен. Си се одржуваш и негуваш, има многу други третмани кои можат да се понудат. Не се само ботоксот и филерите, естетика и точка. Треба да се прават посериозни корекции, како што кажавте, стружење и така натаму. Ви се случило да го вратите? Да, многу често. Кога не гледам потреба, не одам по секоја цена. Ќе многу е лесно да се боцка и секој може да научи да боцка, меѓутоа не секој може да се справи со компликација настаната од боцкањето. Соодветен филер на аплицирање, не е секој филер за устна, а не е секој филер за јаболчници. Значи треба да знаеме кој филер го аплицираме во која регија од лицето. Дефинитивно, доколку се работи добро, правилно и убаво сработено, не е полошо. Најчесто тоа е компликација со ботоксот. Најчеста компликација која се случува е паѓање на очните капаци. Има и на филерите искрено од црн пазар. Сепак цената некогаш не е толку релевантна дека е од црн пазар. Меѓутоа често е тренд и страф од старење. И најчесто е страф од старење. И кај мажите и кај жените. За жените од прилика знам, за мажите не знам. Зависи исто од границата возраст. Помладите бараат доста актуелен тренд беше джолайн. Да има доста убаво нагласен джолайн, нели? Убава машка форма на вилица. Здраво и добро дојдовте во уште еден Сител подкаст со мене Мими. Во студиото денес ќе разговараме колку естетските корекции се реална потреба или тренд. Доктор Бован Груевски, добре дојде во студиото, по професија стоматолог. Да. Стоматологија, хирургија, всушност. Пародонтолог, специјалист на пародонтологија, али веќе 10 години искуство како стоматолог плюс специјализација. Така. Каде се сретнуваат овие две професии? Како одат една со друга, со оглед на тоа дека работиш и на естетски оддел? Кај мене лично, стално ме интересирала естетиката. Сум имал некоја љубов према естетиката, не за работа, него од мал така. Нешто ме интересирало кај естетиката. Самата стоматологија вклучува доста естетика и стоматологијата е поврзана со естетика, убава насмевка, креирање и сето тоа. Сега е доста актуелно и розевата естетика во стоматологијата, тоа е што го специјализирам. И тука некако почнав да имам интерес генерално према естетиката и работата во естетика. Почнав со 1, 2, 3 курс, тука и се пронајдов, уствари сватив дека мене тоа ме влечи, среќа и сум добар во тоа и си почнав да работам. Доста задоволни клиенти и еве денес сум доста вклучен во естетиката. Така, пред да навлизаме малку подлабоко на темава, за тоа кој се го работи ова, би сакала да те прашам што е со оние последни трендови на холивудска насмевка за која што сите едноставно тежнеат да имаат. Холивудската насмевка. Колку е тоа здраво, колку е тоа потребно, дали секој може тоа да го направи? Дефинитивно не може секој да го направи, треба да се има добра основа за да се изработи и добра холивудска насмевка. Основата тука вклучува неколку полиња во стоматологијата за да стигнеме до добар темел за холивудска насмевка. Колку е подобра основата, толку е полесна изработката и поздрава према пациентот, во смисла нема оштетување на заби, едноставно се работат само финеси и да се стигне до една убава насмевка. Доколку имаме проблеми, нема добра основа, тука веќе станува збор на оштетување на заби во смисла на стружење на забите и тоа е генерално. Не можам да кажам дека е потреба или здраво, меѓутоа е дефинитивно тренд кој сите го сакаме. Да, и кога зборуваме за трендовите, секако треба да ги знаеме позитивните и негативните страни на сето тоа. Што е поважно за вас како стоматолог, кога ќе дојде пациент на кој што треба нешто да му коригирате, поважно да има здрави заби кои што може да се одржуваат само со лична хигиена или сепак да биде тоа оној естетски изгледот? Пред се здрави заби, бидејќи ако немаш здрави заби не можеш да имаш ни добра естетика. Едноставно едно со друго не оди. Доколку забите се здрави, може и природните заби да ги доведиме до многу убава насмевка, естетска насмевка. На кој начин? Па со ортодонција пред се, подредување на забите и мали финеси. А доколку нема здрави заби, нема добра основа, не може ништо.
Ви се случува здравјето да- пред се. Да, ви се случува да вратите некој пациентове вака што нешто има некоја желба за тоа, еве сакам вака да ми изгледа насмевката, вака да Да, ми изгледаат многу забите, често. има здрави заби, а треба да се прават посериозни корекции, така како што кажавте, стружење и така натаму. Ви се случува да го вратите? Да, многу често. Искрено многу често кога не гледам потреба, не одам по секоја цена. И онака баш не се, нели, тоа е доста добра заработка за нас стоматолозите, меѓутоа не е по секоја цена тоа да го направиме. Јас лично многу често знам да одбијам пациент каде не ја гледам таа потреба. Дали е поради убави здрави заби, дали е поради годините, доста млади, така да дефинитивно враќам. Супер. Сега ќе влеземе малку подлабока на другата тема околу естетските корекции кои што се прават на лицето, се со цел за да се подобри на некој начин изгледот. Одамна е веќе тренд. Ајде да кажеме, одамна можеби ни светот и така натаму, кај нас и не толку одамна, но веќе еве Релативно, да. со години се работи сето ова. Каде еве те прашав и на почетокот се среќаваат тие две професии или како може да се нарече, нели? Како може еден стоматолог да го работи и ова? Па пред се Дали секој стоматолог може да го работи ова? знаете како По-конкретно. малку е дискутабилно прашањето бидејќи се уште не е комплетно законски расчистено кој како сме, барем кај нас во Македонија, а и јас имам искуство од странство, живеев во странство, па и таму конкретно живеев во Австралија и таму имаше случаеви каде што боцкаат не доктори, не зборувам дали си стоматолог или било кој доктор, него веќе боцкаат и не доктори, многу често боцкаат и сестри. Така да спојот на стоматологија и естетската медицина, пред се јас сум доктор, Хирург. не Вредно. хирург, доктор. Добро. Значи, тоа е првиот чекор. Посебно јас сум од постарата генерација на мислам постара, не сум стар, меѓутоа сега веќе има промени во стоматолошкиот факултет. Јас претходно 3 години учев чисто општа медицина. Последните 2 години ми беа стоматолошката гранка. Имам доста добра основа на медицината. Анатомијата, физиологијата на глава и патологијата, нели несакани ефекти и сето тоа. Така да пред се јас сум доктор кој знам да се справам со компликациите кои можат да настанат, бидејќи многу е лесно да се боцка и секој може да научи да боцка, меѓутоа не секој може да се справи со компликација настаната од боцкањето. Да, ќе зборувам и за компликациите, негативните нос појави што може да се јават после боцкање. Конкретно еве сега ќе ја отвориме малку повеќе темата што е вака по тренд, ботоксот или филерите? Сега ботоксот и филерите полека не би рекол дека изумираат, меѓутоа трендот на филери и на изглед понсофилери, онака лик понсофилери, тоа полека изумира. Сега филерите се користат за финален тачап, негде каде што мора да се врати волуменот, некои линии кои мора да ги надополниме, се користат филерите. Меѓутоа, онај тренд на преполнат лик веќе полека изумира. А ботоксот, дефинитивно ботоксот е се уште па и број еден третман во естетската медицина, според мене. Да објасниме вака во суштина што е разликата помеѓу ботоксот и филерот, кога се става едното, кога се имплицира другото. Разликата е голема, разликата едно со друго, малтене и понекогаш немаат ни врска. Ботоксот е неуротоксин кој всушност го користиме за мимичните мускули. Прави парализа на мускулот и со тоа ги мимичните брчки кои се формираат најчесто на челото или околу очите, со парализа на мускулите тие брчки полека се израмнуваат и се намалуваат. Тоа е улогата на ботоксот. Од друга страна, филерот пополнува волумен. Филерот дава волумен. Таму каде што ни фали волумен, таму каде што имаме некоја корекција која сакаме да ја постигнеме, најчесто во образи, во назолабијалните бори, каде што има вдлабнатина и ние сакаме да ја пополниме. Тоа е разликата меѓу ботоксот и филерите. И колку траат едните, колку другите, кога веќе ќе се имплицираат. Да, исто и тоа е релативно и од самиот организам понекогаш и од одржувањето на пациентот. Ботоксот генерално трае
околу 4 месеци, плюс минус месец стално се дава, меѓутоа зависи и од видот на ботокс кој се користи секако, а филерите исто е релативно, бидејќи ние сите имаме хиалурон во нашето тело. Кога ќе се стават филери во лицето, нашето тело наоѓа извор на хиалуронска киселина и полека почнува да го користи тој хиалурон, така и полека да ги троши филерите. Трајноста од 6 до 9 месеци би рекол, меѓутоа е доста релативно. Зависи од филерот кој е користен, колку е густ филерот, малце подолго трае, така да. Сега слушаме, читаме си што веќе се ни е достапно, нели, на интернет, можеме да прашаме, да видиме, да дознаеме, па често се слуша, знае филерот да мигрира. Колку ова има вистина и што е важно за да не се дојде до такво нешто. Еве, ќе земеме конкретен пример со усните. Да. Тоа е вистина. Филерот може да мигрира, денес се помалку, што зависи миграција на филерот. Пред се од техниката на работа и аплицирање. Да знаеме дека го аплицираме во правиот слој филерот. Соодветен филер на аплицирање не е секој филер за устна. Не е секој филер за јаболчници. Значи, треба да знаеме кој филер го аплицираме во која регија од лицето. Кој филер го аплицираме во која длабочина, односно слој нели на подкожа, и сето тоа придонесува за зголемено или намалено мигрирање. Голем проблем на миграција на филер, посебно на усни, бидејќи ти спомна, е и преполнетост. Кога ќе се преполнат усните, секој наредно негде ќе оди филерот и најчесто имаме миграција према носот на горна уста. Веќе речи си да нема некој што нема имплицирано филери и така натаму. Може би сум една од ретките што нема, но тоа не значи дека нема да се случи во иднина доколку, нели, се јави таква желба. Па, еве би сакала, бидејќи сум слушала разни примери на луѓе кои што веќе имаат имплицирано филер, па знаеле да кажат, еве веќе со тек на време мигрираше, па ме советуваа дека треба да го извадам. Да се стопи. Да се стопи. Да. Дефинитивно. Дали е тоа редовна процедура или само доколку се случи такво некое мигрирање? Не, значи, доколку се случи мигрирање, тоа мигрирање смета на пациентот, дефинитивно треба да се стопи. Доколку кај мене лично, кога ќе дојде пациент да прави уста, јас гледам дека таа уста е веќе полна со филер, веќе има миграција, јас прво почнувам да го стопиме постоечкиот филер, за да може да постигнеме некој убав резултат. Така да топењето е често, дали поради незадоволство на пациентот, дали поради миграција која смета измигриран филер или вишок на филер, се топат филерите. Каква е процедурата, кој е начинот за да се стопи филерот? Исто со боцкање. Безболен? Па се безболен, се боцка. Секоја боцка степен на толеранција на болка. Не би рекол дека е безболен, меѓутоа не е ни нешто драматично болен. Се топи со хиалуронидаза, се вика средството, тоа е антидот на хиалуронската киселина на филерите. Се разградува, блага масажа на местото, се чека неколку недели да поминат, после тоа може веќе, ако има желба за повторно аплицирање, да продолжиме со некоја естетска корекција. Така. Исто ме интересира дали, бидејќи рековте, има рок на траење. Како тогаш не се губи воопшто филерот со текот на времето, еве на месеците, на можеби година? Повеќе. Порано беше дека филер... Што се случува, нели, еве, после година или две, откако ќе се аплицира, нели, филер на усти, на устна? Филерот полека се разградува во нашето тело. Меѓутоа, само се намалува волуменот. Порано се сметаше дека ќе исчезне филерот, сега нели се прават се повеќе и повеќе студии, колку повеќе се користи, назад имаме и доста материјал за испитување. Значи филерот останува, траги на филерот остануваат во нашето тело, зависи каде се аплицира, најчесто во лице, меѓутоа го губи волуменот. Полека таа хиалуронска киселина се разградува во самото наше тело, го губи волуменот. Едноставно си се враќа во лицето горе-долу во првобитна состојба. А што е со ботоксот, откако ќе изминат 6 или 8 месеци? Ботоксот ќе го снима. Едноставно, буквално, ботоксот ќе го снима, мускулите си ја враќаат својата активност, бидејќи ботоксот ја блокира активноста на мускулите, и тоа е тоа. Ботоксот е малку
чисто да кажам. Нема траѓа од ботокс, нема ништо, едноставно помина дејството на ботоксот. Ботоксот е токсин од бактерија, нашето тело и имуниот систем малку и се борат против тој токсин. После 4 до 6 месеци ќе го снема, буквално си се враќа во првобитна состојба. Во првобитна или може да биде и полоша? Мене тоа ме интересира. Полоша не. Не ни првобитна, грешно се изразив. Може да е подобра состојбата, бидејќи со користење на ботокс конкретно, линиите на брчките полека се намалуваат. Добре. Ако од денес сум користел ботокс изминатите 2, 3, 5 години, од денес веќе не ставам ботокс, тие брчки не се толку нагласени, пошто биле измазнати поради ботоксот. Сега од денес веќе не ставам ботокс, тие брчки повторно почнуваат да си се создаваат. Дефинитивно, доколку се работи добро, правилно и убаво сработено, не е полошо. Не е полошо. Полошо е доколку имаме некоја компликација. Меѓутоа, доколку си се работи ботокс и се си е во ред, едноставно од денес не сакам повеќе ботокс, никому ништо. Си продолжува природниот процес на старење. Еве, кога сме веќе кај некоја компликациите ги споменавте и вие, негативните ефекти, каде и како може да се сгреши со ботоксот? Имате ли некој пример? Јас потоа ќе се надоврзам, јас имам такви примери слушнато, дека знаеле да им направат проблем, веројатно се погодува некој нерв, можеби? Ботоксот повеќе влијае на мускулите. Добро. Да се повреди нерв е ептен. Не знам што да се случи за да погоди нерв и каде би го погодил нервот. Ботоксот е многу битно кој мускул се инјектира, кој мускул се парализира. Грешки со ботокс се случуваат. Имаме доста примери. Пред се станува збор на човечки фактор. Јас сум доктор, меѓутоа сум човек, не е робот, па точно сето тоа испрецизирано. Може да се случи едноставно грешка поради човечки фактор. Може да се случи грешка поради недоволно познавање на анатомијата на лицето, конкретно ако зборуваме за ботокс на челото, значи да се парализира грешен мускул. Најчесто тоа е компликација со ботоксот. Најчеста компликација која се случува е паѓање на очните капаци и тоа е доста непријатна, не е толку сериозна ситуација колку што е непријатна за пациентот, бидејќи има спуштен очен капак, намален вид, тежина при секојдневното функционирање, поради ти си ошла за за разубавување, естетска процедура, се враќаш со компликација спуштен капак. Значи, тоа ќе помине после 3-4 месеци, како ќе помине ефектот од ботоксот, ќе се врати и функцијата на очниот капак и ќе си се подигни. Меѓутоа, може некогаш и да биде посериозно и потрајно оштетувањето, односно спуштањето на капакот. Тоа е најчеста компликација и која се случува од ботоксот. Може и да имаме подигнати веги, меѓутоа тоа е многу лесно да се скоригира. Лесно е да се спуштат вегите, али доколку се подигнати, али ако имаме паднати веги, капак е многу тешко ние тоа да го вратиме. Да кажам и невозможно, бидејќи за разлика од филерите, ботоксот нема антидот. Мора да се чека едноставно. Тоа сакам да ве прашам, филериве може да се извадат, а ботоксот не. Нема таква опција. Значи буквално 6 месеци тоа е што е и ти чекаш трпеливо да помине. Благи масажи, топлина се користи за да малку од малку го убрзаме паѓањето на ботоксот, меѓутоа нема антидот за да го искоригираме. Доктор, јас не би сакала да ги исплашиме сите оние кои што ќе ни го следат подкастот, па ајде да слушнеме на што треба да се внимава, каде да се става ботокс, каков ботокс, како еве клиентите, луѓето кои што сакаат се тоа да го направат, да знаат каде и како и на што да внимаваат. Па пред се да си одат кај проверен доктор. Доктор, не кај било кој, него кај доктор. Каков и да е доктор, да знае дека е доктор. Доктор кој работи, кој има искуство, кој има познавање, кој има позади него едукација и сето тоа. Значи, тоа е првиот чекор, да биде проверен, така е те препорака од другарка, колешка, колега, некој да ти го препорача по можност. Тоа е многу битно. Да бегаат од ботокс, од ефтин ботокс, тоа значи бегај. Онака, колку е поевтино, тоа е ред флек на англиски, дека нешто не е во ред. Пред се, кај нас во Македонија, увозник за ботокс имаме само
порано беше доктор Анчевски, сега не Анчевски, извинете, Пановски. Сега не знам зошто нема увоз на ботокс, единствено е Промедика. Кога јас ќе видам, мене пошто ми излегуваат реклами, 2500 денари за регија ботокс. Тоа ти се 7000 денари за 3 регии ботокс. Значи јас пута 3 го купувам ботоксот, како можам да го работам за таа цена? Кога јас не го купувам толку ефтин за да ти го продавам тебе. Значи ефтини цени е првиот знак дека нешто не е во ред и да пасат. Тогаш каков ботокс користат тие кои што нудат ефтини цени, бидејќи особено еве сега овој период пред празници и така натаму, гледаме разноразни промоции за 2000 динари, за 2500, 3000 динари и така натаму. Па исто и со филерите би рекла, да. Има доста често промоции за филери. Да, за филерите конкретно е малце издржана цената и ефтини, бидејќи има и поевтини филери. Значи таму треба да прават разлика. Добро, ајде да прво да почнеме со ботоксот. За ботоксот, значи како и црн пазар постои и во медицината и во фармацијата и сегде. Значи се зема ботокс од црн пазар, нерегистриран, без лиценца ботокс, се носи ботокс многу често од Косово, исто и таму како е донесен, ние не знаеме, така нели? Значи и постои фейк ботокс, али буквално постои фейк ботокс, само едноставно во шишенца се става и ама што буквално е тоа, внатре вода? Па, ако е вода, би биле среќни, пошто со вода нема што да направиме, една добра хидратација на лицето и тоа е тоа. Меѓутоа да не е нешто кој може да ни предизвикува проблеми, нели? Сепак се става во лице, дали е хигиенски, дали е прочистена бактеријата, пошто тоа е токсин од бактерија. Тој токсин колку е прочистен, толку е поквалитетен ботоксот. Значи, дали воопшто е прочистен тој токсин, така да тој го ставаме. Значи, пред да ги буцнат, убаво е да го погледат шишенцето кое што ќе биде искористено, така? Да прочита, за да знаат дека... Мислам да прочита. Ти како пациент нема да знаеш искрено, што јас да ти покажам, ти не знаеш кој е ботокс кај е, меѓутоа е битно сепак сите да имаме нели совест и до совеста на докторот. Сега не е се во заработка, не е се во пари според мене, али многу лесно јас така ти дајте да дојдеш, каже дека немаш ништо правено, утре да дојдеш кај мене, дали ти значи ако ти го покажам ботоксот? Искрено не. Не. Така тоа е една водичка и еве го ботоксот. Може би ќе се информирам, ќе прочитам претходно, ќе преварам нешто, но не можеш со сигурност не можеш со сигурност да знаеш, да. Така да битно е да одиш на проверено. Така. А што е со филерите? Зошто има поевтини, поскапи, имаме повеќе увоз на... Има повеќе увоз. Филерите едноставно има повеќе брендови, како и во колите. Имаш од Toyota до Mercedes, па и нагоре, исто и филерите. Има квалитетот на брендот си, нели, секој бренд си нуди нешто плюс, некој подобар квалитет, според тоа ја формираат и цената. Сепак филерите, има и на филерите искрено црн пазар, али сепак цената некогаш не е толку релевантна дека е од црн пазар. Чисто цената е користи поевтин филер. Буквално има онака класа на филери. Ефектите од филерот се горе-долу многу зависно од докторот, нели, од неговата манипулација со филерот, меѓутоа цената кај филерот и не е толку пресудна како кај ботоксот. Споминавте преска дека има различни филери за различен дел од лицето кој што се користат? И на тоа треба исто да се внимава? Да, сето тоа е до докторот. Значи, јас како доктор треба да знам, пак ќе кажам, ти не знаеш, така, секој си има искреност, иако сите сега доаѓаат со ChatGPT, ама ChatGPT ми каже што треба да ми ставиш, меѓутоа тоа е до докторот. Има различни филери, многу густ филер не можам да ставам на уста, пошто прво тоа нема да изгледа нормално, второ нема да можам да изведам убава уста и тука е веќе до докторот. Ти не може тоа да го знаеш, ни како пациенти, иако денес е и тоа проблем, пациентите понекогаш знаат повеќе од нас, па тие сакаат и кажуваат, меѓутоа не е твоја одлука. Сепак докторот треба да знае што е правилно за тебе и правилниот продукт да го искористи. Се согласувам во цело со вас и токму тоа и ме интересира, дали има некои одредени граници, кога ќе се каже не на клиентот, на пациентот кој што доаѓа и дали
на крајот од денот, доколку вие не сметате дека нешто треба да се коригира, Апсолутно. останувате на ставот по секоја цена, без разлика што клиентот ќе се замине, можеби нема да Јас ме лично, послуша. за мене, кога би зборувал, еве и ќе кога... го изгубите, еве. Тие кои ме знаат и од колеги и од ЕТС имам доста добар круг на клиенти, јас враќам, искрено. Ако јас сметам дека, мислам ако јас сметам, сепак тоа е твое право, меѓутоа ти кога ќе дојдеш кај мене и ќе побараш естетска корекција, ако јас сметам дека тоа не е соодветно за тебе, дали станува збор за годините, дали станува збор за изгледот на лицето и веќе она граница кога ќе се премини од естетика во нешто плюс, кој не е естетика, јас доста често знам да вратам или да ти кажам дека тоа не е за тебе и да не те вратам, да ти понудам нешто друго. Значи не си ти за да правиме големи образи, нели? Треба да направиме ова или нешто тоа што треба според мене. Мене често јас лично знам да вратам пациенти и немам проблем со тоа. Тој што наумил, ќе оди кај втор, кај трет и ќе го направи тоа што сака да го направи, меѓутоа не сакам некогаш е тоа и пред се за клиентот, пациентот, а и моја антиреклама, да бидам искрен. Едно време беше многу тренд на преполнување, би рекла, Да. устите, на уста. Сега некако како повеќе да влегува во мода на контурирање на самата уста. Да. Сега што е повеќе и неве кај помладите, кај повозрастните или се уште си доаѓаат и сакаат само полна уста и тоа не ги интересира. Да, обично Како доаѓаат, се водат по некоја слика? со желба. Буквално доаѓаат со желба. Посебно за устите кога станува збор, претходно беше преполнување на устите, не се работеше на контурирање на устата, едноставно се да бидат полни волумен. Потоа почна трендот на Russian lips, па flat lips, cherry lips, некој константно има некој тренд и најчесто помладите го следат трендот. Бараат, конкретно ќе дојдат со слика, бараат уста како некој, нели, дали е на било каков начин познати, ја бараат таа уста. Тоа беа трендови и се уште се водат според трендови. Денес трендот на преполни усти го нема и јас сум среќен за тоа, да бидам искрен. Сега се работи повеќе на контурирање, на освежување, на хидратација на устата и се води кон поприродното. Претходно беше тренд на преполни устни и сите ги го бараат тоа. Онака баш бара големи полни устни. Си доаѓаат со желба. Буквално доаѓаат со желба. Јас сакам вака. Еве сега многу скоро имав една пациентка. Девојчето е со мајка и дојде 19 години, мислам дека беше 20, прво пред се многу млада, али окей, дојде исто со слика од моја пациентка и јас сакам ваква уста. Јас ја одбив. Прво ја одбив пошто е млада, второ таа уста која ми ја побара, онака голема полна устна, која не одговара на нејзиниот лик. Беше толку убаво девојче со плави очи, нежно, нејзиниот лик ќе се изгуби поради устата, нели? Така. Ма полека тој тренд на преполност го нема. Ќе се вратиме пак на трендовите, но ме интересира која е возрастната граница. Од кога може, еве, прво за филирите, па потоа и за ботоксот. Од кога може да биде легална возраст, нели? Од 18 години веќе секој се одлучува. Од кога веќе може според медицината, да речеме, од кога има навистина потреба? Знаете, ова е естетска медицина. Сега за потреба за уста нема. Нема граница кога тебе ти треба уста. Зошто? Така. И да имаш и помалу уста, едноставно тоа си ти. Така да, дека медицината ќе те ограничи дека мора од 11, 15, од 18 или 30 години, не, пошто станува збор за естетика. Меѓутоа, common sense и малку, нели, самиот развиток да ми дојде дете, а доаѓаат од 16 години, се уште не е развиено тоа дете. Така, се уште таа девојка не е доразвиена, значи се уште во процес на развивање, пубертет, да заврши, да, нели. И е прерано за да направи нешто, некоја корекција, бидејќи таа корекција нема да е вистинска корекција. Тоа нешто може со тек на време да се измени, нели? Од Тоа важи за ботоксот? Не за ботоксот. Ботоксот обично се става кај млади не, бидејќи пред се нема потреба, така, нема
18 години нема брчки. Добро, но Брчките сите имаме мимички брчки. мимични, меѓутоа Да. тие не се толку назначени, тие не се толку драматични брчки за да се стават. Обично ботоксот оди од 30 плюс, да кажам, и таа е некоја граница кога почнуваат сите и тогаш доаѓаат. Претходно ги имаш брчките, да, ќе се насмееш, зборуваш, нормално дека така жив човек има мимика, меѓутоа не се тие брчки, мимичните брчки се прават со тек на годините, се повеќе и повеќе, така да тие мимични брчки почнале да се формираат и се на 18 години, колку 6 месеци постои брчката е многу рано за веднаш да се коригира. Враќате такви пациенти? Да, да, дефинитивно. Дефинитивно. И за вас е онаа граница нели нужна да има над 30? Не ми е нужна граница, враќам пациенти според потребата. Вклучувајќи ги годините, млади дефинитивно, посебно ако се сами без родител во никој случај, од 18 години плюс ги враќам според потребата. Ако пак ќе кажам, јас ако сметам дека нема потреба, еве и ти спомна дека немаш досега ништо правено, немаш потреба во моментот гледајќи те да правиме ботокс кај тебе. Па Може зошто? би има, но не чувствувам јас лично потреба. Така, да. Зошто по секоја цена да седнеш и да направиме нешто? Има многу други третмани, ти ако сакаш да си се одржуваш и негуваш, има многу други третмани кои можат да се понудат. Не се само ботоксот и филериите, естетика и точка. Кога сме еве кај трендовите ќе се вратам, дали само жените доаѓаат или? Не, не. Се повеќе и почесто доаѓаат мажи, посебно кај мене, мислам во Скопје ми е ординацијата, кај мене во Скопје мислам дека јас и најмногу работам со мажи меѓу моите колеги. Си доаѓаат да си се негуваат, да си се одржуваат, ништо преназначено, ништо пренагласено, ништо воочливо, Што еве едноставно. конкретно бараат, ме интересира, бидејќи еве за жените од прилика знам, за мажите не знам. Зависи исто од границата возраст, на тука малку е дискутабилно. Помладите бараат доста актуелен тренд беше джолайн, да има доста убаво нагласен джолайн или убава машка форма на вилицата. Тоа е и се уште најголем тренд кај машката популација. Повозрастните доаѓаат доста си ставаат ботокс на чело и некои фини корекции на подочници, така, онака, баш да добијат некој освежен изглед, да нема промена во нивниот изглед, да не е да се појави си правел и да посочат што е правено, него едноставно да добијат освежување на изгледот и нега на лицето, на коша. А уста прават? Искрено многу ретко. Многу ретко. Прават, меѓутоа многу ретко кога ради некоја асиметрија драматична, па нешто да се подискоригира, благо, многу минимално благо пополнување на усните, меѓутоа многу ретко. Тоа што Поштено ние многу забележуваме дека нешто коригирале кај себе, значи дека вие сте повнимателни со мажите или кај Па да. жените е секогаш тоа поизразено. Не, има машки и женски црти. Не може кај машко да се направи Russian lip. Не оди, едноставно тоа е така цртите, физиономијата на еден маж, тоа не го дозволува. Кај маж не оди да има големи јаболчници, пошто тоа е машката физиономија. Трендот кај жените е да имаат по-шпиц брада, кај машките е по-широка брада. Значи тука е веќе и се движиме според некои правила на естетиката, според некои физиономијата на машкото лице. И поради тоа и понезабележително. Дали еве ќе фати ботоксот, ако може така да се каже, кај повозрастни личности кои што решаваат на плюс 50, еве на 60 години може ќе им текне дека сакаат нешто да коригираат, дека не се допаѓаат повеќе така. Да. И исто има, па сега Успешно е? знаете како кај нас не е и општа естетската медицина сега се развива, има многу луѓе кои на 50 плюс почнуваат, пошто до вчера немало, нели? Така да и нормално е да почнат. Фаќа, дека ќе фати ботоксот, меѓутоа повторно се враќаме на она дали се добри кандидати за ботокс. Конкретно доста ботоксот го дискутираме. После 50-тата година 60 плюс е многу тешко да се сработи добар ботокс. Ботоксот како ботокс ќе фати, меѓутоа ефектот е многу тешко да се постигне. Прво, пошто брчките се преназначени,
а второ многу често се спуштаат очните капаци, нели со годините тоа е нормално. Кога ние ќе ставиме ботокс на чело, веќе се прави проблем на оттежнато отварање на очните капаци, бидејќи со годините малку се компензира. Доста луѓе знаат да ги држат подигнати вегите, бидејќи имаат спуштени капаци за подобро да гледат. Сега јас за да постигнам еден добар ботокс треба да го компрометирам нивното видно поле. Ме разбирате, доколку така да почнале порано, ве прашувам бидејќи слушаме разноразни муабети, може да се каже, ако навреме почнеш со ботокс, тогаш и можеби полесно ќе се одржуваш и до повозрастни години, да речеме 60, 70 и така натаму, но ако почнеш тогаш веќе друга е ситуацијата. Дали е тоа вистина или вистина? сепак... Не е апсолутна вистина, меѓутоа е вистина. Навреме е да се почне со ботокс да се одржува, меѓутоа зависи од дозата на ботокс и сето тоа, да се одржуваш бидејќи се помалку ќе ти се формираат брчки. Автоматски на 60-50 плюс години нема да имаш толку длабоки брчки и полесно ќе си продолжиш да си се одржуваш. Да почнеш на 60 години, веќе се формирани брчки, зависи, пак ќе кажам, не дека секој пациент е со спуштени капаци. Значи има пациенти кои можат и си работиме ботокс. Дефинитивно годините не е дека нема да фати ботокс. Ботоксот ќе фати, меѓутоа повторно се вртиме дали е добар кандидат за да се сработи ботокс. Кога може да се претера со користењето? Најчесто според жалбата на пациентот. Кога пациентот веќе најинтересно На пократок период, кога се бара и кога... на пократок период, кога се не незадоволни од изгледот, меѓутоа сакаат и повеќе и тука веќе одиме на граница на претерување. Количината е многу битна кога ќе се претера со количина, кога ќе се претера на секој 2 месеци, ма сакам уште малце и тука веќе доаѓаме до претерување. Многу често има пациенти кои интересно не знаете како веќе ти се навикнува окото и ќе дојдат ми падна устата. Немам доволно голема усна. А таа е да, малце е потпадната, меѓутоа се уште ја имаш, е голема, меѓутоа окото веќе ти се навикнува и сакаш чекор плюс, уште малце. Уште 0,3, уште 0,5 милилитри и веќе се претерува. Тука е многу битно свеста на пациентот и на докторот кога да се каже почекај сега, доста е, пример дојди за 3 за 5 месеци, па ќе правиме нова корекција. Докторе, што вас највеќе ве загрижува од сите овие трендови и користење на ботокс, на филери, следењето на мода, достапноста можеби на се подостапни се, буквално секаде може да се аплицираат на лице. Што најмногу ве загрижува од трендовите и од она што се прави денес? Мене тоа не е тренд, најмногу ме загрижува достапноста и несоодветното аплицирање на било каков естетски третман. Многу ме загрижува следењето на тренд, пошто не секој тренд е за секој, така? Како и алишта, не на секој може да носи иста кошула или мислам кројот на кошула и слично. Мене ме загрижува трендот и кога веќе се оди на претерано и се оди на едноличност. Знаете, сите се појавува тренд на вакви усни и сите ги сакаат тие усни. Дали тоа одговара на нивниот лик или не, ма тие сакаат черry lips или тие сакаат Russian lips и тоа е тоа. Тоа е тие две работи и претерувањето секако е доста загрижувачки. Вие сте сепак доктор, но гледаме дека многу е поголема, да речеме, понудата по козметичките салони, така. Колку е важно да се има естетско око за оваа работа, а не да се следи само некој терк? Многу е важно. На боцкање. Да, многу е важно естетското око, бидејќи јас треба пред се тебе да те замислам како ти ќе изгледаш после мојот третман. Не е само јас да го сработам третманот, без да имам визија, без да имам сенс за естетика. Значи, мора да знам до каде јас ќе застанам, пошто ти ќе дојдеш, имаш потреба од јаболчници да сработиме. Тука е веќе моето естетско око, кога е доволно, висината, дали треба повисоко, дали косо, дали... Естетското око е многу битно. Естетиката не е шема, дека има 3 точки на боцкање, па ќе ги боцни овде 0,3, овде 0,5 и тоа е тоа,
завршено. Мора. Естетското око е многу битно. Не секој доктор, без разлика кој вид на доктор е, дека би бил добар естетичар. Тешко ви е да поправате пациенти? Да, да. И најтешко е да се коригира без разлика при позадината и причината. Мене лично ми е најтешко да коригирам пациент, пошто се вртиме во еден круг, па сега ама требаше вака, ама и префрламе топка, ама поради колегата, па сега јас ќе искоригирам, па сега и пациентот повторно не е задоволен, па кој е крив. Корекциите мене лично ми се најтешки, гледам да ги избегавам. Или да се потрудам да почнам од нула, топењето посебно на филери, да истопам се, да нема ништо, па ајде сега да почнеме од некој нов почеток. Тоа источени колку и полнењето? Па горе-долу да. Да. Бидејќи спомнавте на почетокот дека веќе не е толку тренди, нели, да се преполнуваат устите, пак некако за уста зборуваме, но во ред. Може би дека тоа е и најкористена работа, па затоа. А јас најмалку ја работам. Да? Интересно, да. Има ли сепак некој клиент, пациент да дојде и да рече, еве докторе, сакам некоја корекција, ама еве вие одлучете што треба? Да, многу често. Многу често и јас лично сум најсреќен со такви пациенти, кога ќе се препуштат во мои раце, кога ќе ме прашат што мислите, сепак одам на граница да не ги навредам се, а не јас да те почнам, ова ти треба, ова. Меѓутоа сум среќен кога ќе дојдат такви пациенти и пред се ако тие пациенти мене ме слушаат. Кога јас ќе го предложам третманот, пошто не е третманот цело време ги спомнуваме ботокс и филери, меѓутоа не е само тоа. Што друго е бе? Биостимулаторите се доста битни. Ти ако немаш добра основа, кожа, пакетот кој ни го држи целото лице, не можеме да стигнеме до некој убав резултат. Така немаш здрава кожа, како би изгледал убаво со убави јаболчници и слично кога ти немаш здрава кожа. Значи добро е така кога не слушаат нас естетичарите да се почне со работа на кожа, биостимулатори, колагенот да се подобри, еластичноста на кожата, еластинот. Значи, а после тоа да продолжиме со филери да искоригираме она што веќе фали, а не ние само да со филери да полниме и преполниме за да постигнеме некој вау ефект, а да немаме една добар пакет. Се оди некако повеќе кон користење на биостимулатори во последно време, бидејќи никако како да чувствувам веќе дека се враќа во тренд природниот изглед. Да. Дефинитивно сега е вратен во тренд природниот изглед, се повеќе доаѓаат и барат биостимулатори или апарати. Се повеќе сите Какви апарати, зашто конкретно? Јас доста следам, нели, настани од естетска медицина и често учествувам, бев Монако, Швајцарија, сега се вратив од Кореја пред еден месец. Веќе се повеќе се тие биостимулатори и апарати кои се користат, конкретно јас сега купив апарат, најчесто користен е хифу, меѓутоа веќе и тоа хифу е подобрено и видови на хифу, кои стимулираат колаген, удират во подолабоките слоеви на кожата за да направат, значи да се врати тонусот, да се врати цврстината на кожата и она знаците на старење е паѓањето на лицето, нели? Так. Ние тоа да го вратиме, а да не е вратено поради преполнетост, него да е вратено поради здрава кожа, поради здрав изглед, и тоа е трендот на природност, кој сите сега доаѓаат и сакат не со филер да направиме нешто природно, да изгледам убаво, да изгледам подмладено. Она исто веќе анти-ејджинг како термин не се користи толку, пошто не можеме ние против старењето. Ние одиме сега на одржување. Значи да го забавиме старењето и да одржуваме. Колку тоа има ефекти, за колку време може да се постигне? Значи биостимулаторите, апаратите, сето тоа дефинитивно има ефект, меѓутоа за разлика од филерите, ефектот не го гледаш веднаш. Тој ефект го стимулира твоето тело да создава нов колаген и тој колаген да ни прави или да изгледаме по-младо, по-освежено. Некогаш и често треба да се повтори, дали еднаш, 2 пати, 3 пати, според самиот биостимулатор кој го користиме и според потребите. На месечно ниво или во годината? Како да повторуваме? Значи има некои кои се повторуваат и на 2 недели, значи
2 до 3 пати во месец да се видиме, а има и почесто се на 3 до 6 месеци кои треба ние да ги повториме за да постигнеме едно добро одржување. Најчесто ефектот и резултатот од биостимулаторите се гледа и после неколку месеци, пошто треба време твоето тело да создаде нов колаген, да се избори со сето тоа и после неколку месеци ти да онака да се погледнеш и да бидеш среќна и задоволна со постигнатото. Ако гледаме кроз вашите очи, нели? Кога ви доаѓаат пациентите, што мислите со која желба доаѓаат пред се? Тоест, како вие го оценувате пациентот, со која цел дошол за некаква корекција? Дали е тоа ниска самодоверба, оној психолошки момент, чисто следење на тренд? Најчесто страв од старење, знаете, онака не сакам да спречиме старењето, да го забавиме процес на старењето и трендот. Мене лично не сум сретнал, барем кај мене, не сум добил впечаток на пациенти со ниска самодоверба, па тоа да е толку критично за тие да прават нешто. Не велам дека нема такви, меѓутоа во моје искуство немам толку, меѓутоа често е тренд и страв од старење. И најчесто е страв од старење. И кај мажите и кај жените. Кај мажите е страв од старењето, трендот е дискутабилно, пошто нема некој, освен Джо Лајн, нема некој така нагласен тренд, али страв од старењето, нешто да направам. И вториот збор е, ама да не се познава, знаете, да не го пријатели, колеги, било кој да не го забележат тоа и чисто одржувањето. А бидејќи сте и стоматолог, што доколку нели ви доаѓа клиент кој што сака некоја естетска корекција и така натаму или се претерува со овој дел околу лицето, а гледате дека забити не се во некоја најдобра кондиција. Се случува, многу често се случува. Ми е жал, пошто сум стоматолог пред се, не знам дали да генерализирам дека тоа е во Македонија така или не знам, али многу често се случува и порано не бев толку искусен, општо и во работата и како доктор, веќе сега во моја ординација работам 5 години е мојата ординација, полека нели се опуштам и знам кога е место и што треба да кажам и се почесто знам и да го спомнам тоа. Дека нели така и го почнавме разговорот, пред се здравието. Значи здравите заби водат према целокупното здравје, нели? Така да често има такви случаи и често знам и да искоментирам. Посебно ако фалат заби, доста има тука со пропаднато лице. Онака, кога ќе го видам пациентот, клиентот, знам дека фалат заби. Прво што ќе не филер, да. И ако доаѓаш за филер, тебе ти фалат заби, бидејќи нешто треба овде да те држи, потпора. Не само ставај филер, него треба да има некоја потпора. Така да жално е, меѓутоа доста често е оралното здравје така во втор план. Кај нас генерално, како нација? Па да. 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 Тешко ми е да кажам, меѓутоа да. Нема крај, барем според мене оваа тема, навистина ми се допадна премногу разговорот, за крај колку ќе ве чини, како да им кажеме, еден општ или основен пакет, доколку сакате нешто ситно да коригирате на лицето, од прилика како се движат цените и кој ќе биде твојот совет до помладите, бидејќи токму тие се на удар секогаш. Зашто? Затоа што тие најмногу ги следат трендовите. Не дека повозрастните се нешто подобри, но да. Вашиот совет. Совет за помладите, според мене, ставам клуч во одржувањето. Дали е домашно, нели? Рутини, сите сега гледат на Инстаграм ваква рутина на лице, така рутина на лице и одржувањето кај мене или кај било кој во естетската медицина. Под одржување да се започне со скин пен, со некои третмани кои се површно, чисто ти дават освежување и се работи на квалитет и на здрава кожа. И тоа за кај младите е според мене доволно. Не само скин пен, меѓутоа некои такви препарати, микрониделинг, генерално биостимулатори во помала концентрација и слично. Тоа е за младите, а за пакет основен е исто дискутабилно, зависи од потребата. Зависи од потребата, секое лице е различно, без разлика на годините, така да не би ставил некоја сума која би можел да ја прецизирам, меѓутоа дефинитивно не е ефтина.
дефинитивно не е ефтина процедура било што во естетската медицина. Нема нешто ефтино. И никако како да е заразна ако се почне нешто, Заразно. мора да се Искрено да се прави заразно е. натаму. Да. Чисто споредуваат и со тетоважи, јас немам тетоважи, нели кажуваат еднаш тетоважи и после продолжуваш, исто и ова е заразно. Ќе направат нешто и потоа гледајќи го резултатот од првиот естетски третман и продолжуваш, чекај, па сега видов и овде линија, па ќе дојде, ма знаеш и овде имам линија, овде што да правиме и така продолжуваме надале. Доктор Бобан Груевски, ти благодарам за гостувањето. Фала за Се надевам покана. ќе се видиме и во некоја наредна прилика, ќе видиме, ќе ги следиме трендовите, ќе гледаме што се случува, да, што е она што ќе биде најбарано, па и најпотребно за да се слушне и за да се образложи вака на професионален начин. Ми беше чест и се надевам ќе се видиме пак. Да, и да внимаваат сепак, нели, каде Каде? ќе Многу е битно каде. отидат да побараат Да, некаква да. естетска корекција. Доктор со доверба. Ти благодарам многу за гостувањето, ви благодарам и и на вас што не следевте. Довидување.